Ја мислам дека тука голем дел има и на вината има и самиот бизнис. Ако бизнисот знае да се организира во вакви форми кои што не ги измисливме ние, че тие форми функционираат уште во подамна, овисно од моделите, некои се англосанксонски, другите се континентални, не имаме и мешани модели, но сепак суштината е како бизнисот да се заштити од непотребното влијание на власта односно и обратното. Како? Токму овој начин, организиран. Можно ли е Арсова да се прави бизнис независен од политиката, неуценет, да се функционира според економски правила, а не според политички условувања? Па мислам дека сите тука сме доказ дека е возможно. Mm -hmm. Мислам, да ќе даспостопи yeah. инаку нити смееме да кажаме, нити доколку има таква можност смееме да се е, подадаме да кажаме на такво нешто. Тука тројца председатели има кои покажува дека тоа е возможно не само во денешното време, туку и во сите времења на -назад, дека постојат такви и бизнесмени и предприемачи. Ке објаснете ми како може пет големи фирми да добијат нарачка од министр за да наполнат два авиони со патници? пет големи фирми. Значи, Како не, да го објасниме? Тоа е бизнис или политика? и бизнис. Боруваме сега за менеджмент на политичкиот естаблишмент. А јас со кого разговарам сега тука те Милковски, со политичари или со значи, бизнесмени? Со бизнисмени кои имаат свој став и принципи. Значи, ние ако ја спроведуваат, не е не непознато ова што го кажува и мојата драга колешка. Значи не е непознато да има близкост на бизнесмените и Кол и Меркел ги носи во Кина, во ова, него законската регулатива и при, и овие методите кои што се применуваат кон гранапчето што вие ги кажуваат, кај нас тие обстојуваат заради нашата а аморфност заради нашата а, до, што сме им дозволиле преку нашите службеници во коморите не преку нас преку ова се инсталирале и сега они така функционираат и мислат дека тоа е најисправниот пат.